Продолжуваат инвестициите за долгорочно сместување на државните институции, со тоа како што истакна премиерот Никола Груевски на камен темелникот на новата зграда на акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор, ке се заштеди на кирии, но и на високи сметки кои се платјаат за затоплување и ладење на објектите. Досега долгорочно се решаваа проблемите со сместување на повеќе министерства, државни агенции и институции од областта на културата. Денес оваа практика продолжува со поставување на камен темелник за изградба на новата зграда на акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор од значење за републиката. Објектот кој ќе биде изграден ќе значи крај на несоодветните просторни услови во кои ова јавно предпријатие функционира веќе со децении. Со изградбата на овој објект, старите бараки на улицата Орце Николов полека ќе заминат во историјата и ќе се подобрат условите за работа на 180 вработени. Покрај заштедите зградата ќе носи и профит. Дел од просториите ќе бидат издадени под најем. Новата зграда во централното градско подрачје ќе биде со површина од 1547 метри квадратни. Новата административна зграда ќе се протега на градежна парцела од 1547 метри квадратни и ќе биде на 6 ката и приземје, со вкупен административен простор од 6400 метри квадратни, како и 9 деловни простори со вкупна површина од 408 метри квадратни. Со изградба на овој административен објект им се овозможува на вработените да имаат подобри услови за работа, да се намалат нерационалните трошења за вода, струја и топлина. На подолг временски период представува оправдано економско вложување. Зградата чија изградба стартуваше денеска комплетно ќе биде завршена за две години, а за нејзина изградба одвоени се 519 милиони денари.